Една препорака за сите родители кои што можеби во студените денови не знаат каде да ги однесат децата за да се забавуваат, а во исто време и да научат нешто ново, тоа нека биде една дестинација која што постои одамна, но можеби од некои родители е подзаборавена. Детскиот креативен центар кој што работи во рамките на Младинскиот културен центар, работи веќе повеќе години, многу родендени се слават таму, но она што ова утро сакаме да ви го препорачаме, да ви го кажеме и да ви го откриеме како новина во Детскиот креативен центар е реализацијата на новиот проект со читање до лидерство. И преку овој проект децата не само што се играат, туку учат и многу интересни нешта. Ќе чуете од нашата гостинка Ана Димовска од фондацијата Чекор по Чекор за каков проект станува збор, а инсертите кои што ги снимивме во Детскиот креативен центар се доволен доказ дека уште денеска треба да пойдете таму и да го однесете вашето дете. Ана, добро утро и добре ни дојдовте во утринската програма. Добро утро и ви благодарам на поканата. Детскиот креативен центар, како што кажав, постои многу одамна, но еве во поново време е во ново руво, благодарение на еден проект кој што има интересно име, а уште поинтересно е кога ќе се дојде со дете во Детскиот креативен центар за да му понудите она што вие го реализирате преку проектот. Ајде да чуеме што е тоа. Токму така, Детскиот креативен центар пред 18 години најпрво беше значи обновен и опремен во рамки на воспитно-образовната методологија и програма Чекор по Чекор за предучилишна и раноучилишна возраст на дечиња, и тој веќе со години е добро познат на сите наставници, родители, многубрени активности таму беа организирани во изминатите 18 години, но сега од 2013 година нашата фондација Чекор по Чекор спроведува проект кој што е финансиран од Американската агенција за меѓународен развој USAID и тоа интересно име е со читање до лидерство. Так. Целта на овој проект е да се проценат и да се зајакнат јазичните и математичките вештини на дечињата од првиот циклус во основното образование и да ја подигнеме свеста кај целата заедница за тоа колку се важни токму почетното пишување, читање и познавањето на математиката и колку е важно нашата вклученост токму во стекнувањето на овие основни вештини. И сето тоа преку игра. Ќе ги погледнеме инсертите кои што ги направивме во Детскиот креативен центар и гледајќи ги инсертите, Ана, јас ќе ве замолам и да искоментирате, односно да кажете на кој начин се реализира проектот и што тој содржи. Така, значи, реновирањето и обновувањето на Детскиот креативен центар се случи во септември 2014 година и од тоа се намалило до активностите на проектот, потоа ќе продолжиме за сите други активности, но што содржи Детскиот креативен центар сега? Значи, голем број на активности и ресурси каде што дечињата заедно со нивните родители или наставници можат да дојдат и да ги користат, се со цел ставање посебен акцент на подобрување на јазичната и математичката писменост. И тука значи имаме голем број на детска литература, енциклопедии, сликовници, джиновски сликовници. Да, видиме и сликовниците джиновски, можна интересни. Така, значи тука гледаме математички активности на овие табли, јазични активности каде што дечињата треба да составуваат реченици од дадени зборови. На македонски, на албански јазик се достапни сите ресурси. Тука имаме тач компјутери, интерактивни смарт табли кои што се доста интересни за децата нели во денешно време, меѓутоа сепак на нив може да се најдат едукативни содржини, јазични, математички игри, аудио дигитални сликовници. Така, тука се имаме две джиновски сликовници. Сето ова е двојазично, така, на македонски и на албански јазик. Морам да признам дека со колегата кој што ги направи овие инсерти кога бевме во Детскиот креативен центар, рече уште утре ќе дојдам со синот, има мало дете. Значи, како родител беше задоволен од понудата. Навистина, многу нешта кои што може да го задржат вниманието на децата. Воспитувачите, на кој начин, што е она што
на што поточно се насочуваат со децата? Така, тимот кој што работите, нели? Така, значи, придоаѓањето во детскиот креативен центар, дали се тоа организирани посети од училиштата, од предучилишните установи, значи наставниците, воспитувачите можат заедно со група на дечиња да дојдат и да поминат неколку часа низ овие активности, низ забава и учење. Значи, ние сакаме да направиме еден интересен спој и да буквално, значи, следите ги потребите и интересите на детето, да им ги представиме сите овие со посебен акцент, како што реков, на математика и мајчин јазик, да им ги представиме сите овие активности, но преку учење. Е, сега, зошто токму го направивме во овој дух или со посебен акцент на математика и јазик, реновирањето и опремувањето на детскиот креативен центар? Како што споменав пред малку, тоа се токму и целите на проектот на МСЕИД со читање до лидерство, а тој се состои од голем број на други активности кои што имаат за цел да ја проценат, а потоа и да ја подобрат, значи да ги подобрат овие вештини на децата. Тоа го правиме најпрво во рамки на овој проект. За прв пат во Македонија, значи, прилагодивме алатки кои што служат на училиштата, и тоа во одбран број на училишта од целата територија, од сите региони на Република Македонија. Тоа се алатки за процена на рана јазична математичка писменост со ученици од второ и од трето деление. Сега, значи, тие се всушност диагностички алатки кои што им служат на вработените во училиштето, на наставниците, на стручната служба, буквално да го следат индивидуалниот развој на децата, и на нас ни даваат, на нас и на институциите, бидејќи работиме во соработка со Министерството за образование и наука, ни даваат една појасна слика за тоа какви се постигањата на учениците во Република Македонија, бидејќи е многу важно да добиеме една поширока и реална слика за нивните постигања и зашто се слабите, кои се добрите страни на нашиот образовен систем, уште во првите години од формалното образование, бидејќи тогаш е вистинско време да делуваме таму каде што има потреба за тоа. Можностите за надополнување на целокупниот оној стандарден веќе образовен процес, па детскиот креативен центар како едно надополнување на изучувањето на материјалите. Обично ете што најмногу сакаа да, на што најмногу ги интересира децата таму? Децата и во детскиот креатив, освен детскиот креативен центар, во рамки на проектот ние имаме многу други интересни активности за децата. Тука е нашиот читачки караван, караван на букви и броеви, со кој што веќе поминавме во 60 училишта од цела Македонија, каде што на тимот на проектот ни помагаат познати личности, тоа од областта на културата, спортот, уметноста, музиката. Тука се, да речеме, омилени познати личности на дечињата, како што е ракометарот Науче Мојсовски, актерите Гора Цветовски, Сашко Коцев, Амер Мисмокшичи, пејачи како што се Кристина Арнаудова, Тони Зен и многу други, сега да не заборавам некој. И заедно со нив одиме во училници и читаме сликовници и решаваме математички задачи на интересен и забавен начин со дечињата. За време на овие активности, значи, огромен е интересот кај децата да се вклучат во оваа активност, да покажат како пред познатите личности, така и пред нас, пред нивните родители и останати членови од локалната заедница кои што се во публиката, да покажат колку знаат, колку научиле до второ или трето одделение да читаат или да решаваат математика. Значи, правиме во нивните училници една креативна, стимулативна средина за учење, која што уште повеќе, значи, влијае на нивниот интерес да се вклучуваат во овие активности. Понатаму, во рамки на проектот исто така, направивме и библиотека на тркала, тоа е специјално пренаменето возило, кое што во внатрешноста содржи буквално полици полни со детска литература, сликовници, детски енциклопедии, и ова возило, значи нашата библиотека на тркала, ги посетува и најодалечените рурални средини, особено ни помага да стигнеме до оние средини каде што немаат училишна и општинска библиотека. Значи, тие дечиња, за жал, немаат еднаков пристап до ресурси за учење, па библиотеката доаѓа во нивниот училишен двор и им нуди да одберат од широкиот избор на детска литература. Значи, голема браво, Ана, на вистина, проектот е наменет за децата, и тоа
од они области кои што може би помалку ги сакаат, а на овој начин ќе ги сакаат уште повеќе. Многу мина не сакаат математика. Гоце, ти си сакал ли училиште математика? Па, така, така. Јас не, признавам, но и ова е убав начин за да се воведе дете во светот на математиката. Да им кажеме на гледачите дека извадивте и календари, тоа се овие многу интересни календари, ќе ги подариме утрово на нашите гледачи. Колку имаме, Ана, за гледачите календари? Имаме 5 календари, значи. 5 календари, да, се јават, ќе остават податоци во нашата режија и ќе си го подигнат календарот овде од Алфа Телевизија, подарок од проектот со читање до лидерство. Така, но тоа не е обичен календар, него нарекохме така? Училишен календар на активности и секој ден од годината ќе видите дека има назначено различен ден кој што се празнува или се означува кај нас или во било кое друго место во светот, така што тоа може да послужи како појдовна точка или идеја за дискусија, за активност од дечињата, како за родителите, така и за наставниците. И значи исто така има и инспиративни пораки и насоки како да учат заедно со дечињата. Така, например, денес е денот на боровинката, утре е денот за средување на училишниот ранец и така натаму. Значи, повторно на еден интересен и креативен начин да го исполниме секој ден со различна идеја за да се научи нешто ново. Така, мислам дека во овој разговор им требаат информации на нашите гледачи од технички карактер. Групни и индивидуални посети за да бидат дел од проектот, како е сето тоа организирано и работното време, кога сте вие таму тимот. Така, значи, што се однесува за Детскиот креативен центар, работното време на центарот е од вторник до сабота, со тоа што од вторник до петок работи двократно, од 9 до 12 на пладни и потоа од 16 до 20 часот, а во сабота работи целиот ден од 11 до 20 часот. Со тоа што нашиот проект, значи, организира, во рамки на ова работно време, ние организираме редовно активности како што се групни читања, потоа заеднички работилници, каде што на интересен и креативен начин дечињата заедно со своите родители или наставници можат да учат техники за изработка на сликовници, креативни и интересни техники за подучување и учење математика. Повторно се со цел да покажеме и докажеме дека читањето и математиката не се баук, не се нешто што е тешко, туку баш напротив, треба да е забавно и треба сите ние, како родители, како едукатори, како членови на семејството и на заедницата, да бидеме редовно вклучени во сите овие активности со најмладите ученици. Така. И на крај само уште да им кажеме на родителите и секако бабите, вдовците се поканети, можат и тие да дојдат со внуците, се плаќали влезница, чинили нешто ова убава забава за децата? Во Детскиот креативен центар, значи, се плаќа влезница со симболична цена од 30, односно 20 денари за групни посети, но во време кога ги организираме во рамки на проектот овие активности, тие се бесплатни, достапни и отворени за целата јавност, а сите овие активности во Детскиот креативен центар, како и останатите посети со библиотеката на Тркала, читачкиот караван и многу други кои што ќе следат, ние редовно ги најавуваме на нашата веб страница на фондација. Таму исто така можат да го најдат овој календар во електронска форма за сите оние што нема да успеат да се јават денес да го добијат во печатена форма. И исто така имаме голем број на други ресурси, како прирачници за наставници и родители, аудио-дигитални сликовници, значи имаме 21 наслов на аудио-дигитални сликовници на македонски и на албански јазик, кои што ги подготвуваме и редовно ги објавуваме исто така на нашата веб страна во делот дигитална библиотека, која што постојано ја збогатуваме со нови ресурси за децата и возрастните. Така. И така што ги поканувам сите заинтересирани да ја посетат, таа е www.stepbystep.org.mk, сигурно ќе најдат нешто интересно. Спомена групни посети, 20 денари, па ќе дојдеме групно, ќе се собереме повеќе, ќе земеме што е можно поголем број на деца и ќе се надевам дека ќе поминеме пријатни мигови таму. Поздравувам на секое време. Да, ви благодариме. Да, ви благодариме за учеството и за сите овие информации за нашите гледачи. Се гледаме во Детскиот креативен центар. Ке научиме можеби нешто, јас и ти го читам. Зошто не? Човек учи дека е жив. Благодариме за гостувањето.